Заедничката работа и посветеност на сите политички актери во земјата за да се обезбеди членството во НАТО беше препознаена и од граѓаните. Таа обединетост стана надпартиска, надетничка и вроди со успех заради кој денеска тука го славиме овој ден како еден од најсветлите во нашата историја. Верувам дека сите граѓани се горди на гледката како знамето на Северна Македонија се развиорува пред седиштето на НАТО во Брисел. Таа слика е сликата на историјата и иднината во едно место. Храбрите државнички одлуки кои ни овозможија на 27 март 2020 година да ја постигнеме една од двете стратешки цели од нашето самостојување до денес се инвестиција во иднината на нашите граѓани и нашата држава. Што добивме со членството во НАТО? Се разбира, првата клучна придобивка е тоа што со членството на Република Северна Македонија во Алијансата повеќе никогаш нема да стане збор дали нашиот суверенитет, интегритет и безбедноста на граѓаните можат да бидат загрозени.